Дорогие приятели, Тредден, Украина и дава отпор на русската военна инвазия. Неприятелот бомбардира и лансира ракети во сите правці. Найцинічно, что цел на нападите се социальната сфера, цивилите. Ракети бе лансирани кон градинки и сиропиталишта. Стрелат поколите на итна помощь, хоспитали. Вчера ракета беше лансирана во Висококатница во Киев на улице Талабановский. Во близина има породилище, училище, гранатираните на кукята на Лабановски, ки биде една от епизодите во истрагата за военните злосторства на рускиот режим во Мегинародниот кривичен суд во Хаг. Соотведниот правен процес е веќе започнат. Злото обично излегува на вечер. Ова ноќ повторно беше силно бомбардиран нашиот прекрасен 1000-годишен Киев. Русите се обидуват да го обкружат нашиот главен град од сите страни. Ги бомбардират сите делови на Киев. Тие лансират диверсантски групи, кои се представуват како украински војници или полицајци, облечени во нивната облика. Во Киев се водат борби. Но и ова ноќ, благодарение на нашите војници и жители од градот, нашиот сакан град издржа. Луѓето го бранат својот град, им се доделува оружие. Заклучно, со 6 часот на утро на 26 февруари во Киев беа повредени 35 лица, меѓу кои и 2 деца. Утрото на 26 февруари рускиот режим броје загуби во војната на Русија против Украина. Имат човешки загуби, повеќе од 3500 руски војници. Речи си 200 војници беа замени во заложниство. Соборени се авиони и погодени се тенкови. За жал и ние имаме загуби. Сред цивили 198, меѓу нив 3 деца. 1115 се ранети, меѓу нив 33 деца. Имаше жестоки битки низ целата територија на Украина. Русите прво бомбардират, а потоа испраќат тенкови. Нашите војници водат жестоки битки. Но во текот на ова вечер и ноќ русите не успеа да преземат контрола над ниту еден украински град. Имаме загуби. Умират најдобрите. Но ние сме на својата земја. Нема каде да се повлекуваме. Украинците ќе продолжат да се борат. Благодарни сме му на светот за помошта. Секој новој ден носи нови санкции, оружие и изолација на Русија. Веќе пристигна противтенковски оружие, опрема за противвоздушна одбрана, муниција за сите видови оружие и артилерија, автомобили, панцири, гориво. Ке има уште повеќе. Путин и Лавров лично се вклучени во санкциите на Европската Унија. Веќе се работи на нов пакет санкции. Руските банки, компании, стоки буквално се изфрлат од полиците, финансиските системи, берзите. Русија е лишена од спорски и забавни настани, Лигата на шампиони, Евровизија. Голем број земји веќе го затворија воздушниот простор за руските авиокомпании. А денес тој број само ке расте. Светските отпадници ке мора или воопшто да не летаат или да прилетуваат преку пола свет. Неколку земји од Европската Унија престана да издават визи за русите. Во Советот за безбедност на ООН за време на обидот да се утврди резолуција, Русија очајно се обидуваше да не остане единствената земја која ќе стави вето. Тоа не и успеа. Дури и близките нејзини пријатели се воздржуваа
от утворено застановані на страна та на Русі. Наша та упорність всекой час привлікува на наша страна все повики і повики партнери от міжнародна та коаліція воотбрана та на Україна і светут. Наша та кулічена все зголімува. Вістіна та ке победі.